Обвинителството бара 2000, односно 3000 евра казна за Кочанец и Штипјанец. Не ја почитувале самоизолацијата, иако на тоа се обврзале со потпис и во залог го ставиле и моралното и материјалното. И покрај ова, Кочанецот, кој на 16-ти се вратил од странство, во изолација останал неполни 48 часа. Веќе на 18 март, наместо да седи дома, се упатил кон полициската станица во Кочани, со што ја прекршил самоизолацијата, но и на потенцијален ризик ставил многумина. Поради стореното кривично дело, јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Кочани на судот му предложил на обвинетиот да му изрече парична казна во висина од 100 дневни глоби од по 20 евра во денарска противвредност. Информираат од обвинителството. За ист прекршок, Штипското обвинителство за Штипјанец, кој се вратил од високоризичната Шпанија, бара казна од 3000 евра, односно 100 дневни глоби од по 30 евра. Штипјанецот во државата влегол на 17 март, кога ја потпишал изјавата за самоизолација, но наместо дома, од аеродром отишол директно во општинската зграда.